Скопје. Излез на Скопје. Еве сме овдека. И еве, конечно ќе обелодениме, само вака ќе застане. Конечно ќе обелодениме. Зашто се спремаше Роки? И што ќе прави Роки во наредните 5 дена? За некој добар ден, за некој добро утро. За нас добро вечер што сме станати од рано сабајле како рударите за да го почнеме ова шоу. Драги мои, можам да го означам стартот на првото веб шоу кое што ќе оди само лайв стрим. Значи, одиме само на интернет. На таа идеја дојдов пред некој месец-два кога сватив дека дома имам и телевизор. Да бе, сваќам дека имам дома телевизор, а не сум го уклучил, може од летоска не сум го уклучил. Зошто? Цело време сите се. На интернет, на таблет компјутери, на компјутер, на лаптопи, на смартфонс, на се живо. И сваќам дека најдобра работа е да направим емисија која што ќе оди на интернет. Значи, додека се на интернет, седиш на работа и во исто време можеш и емисијата да ја следиш. И исто така, порано кога ќе направам емисија на ТВ, ми се меша публиката, се уклучуваат баби, тетки, па зашто немало народно на емисијата, па зашто овој гост не го викнале, зашто овој гост. Вака ќе се селектира само наша публика и ќе гледаме само она што вие сакате. Значи, најбитно на оваа емисија е што јас имам само еден мобилен телефон и интернет, мобилен интернет од T-Mobile. Заедно со T-Mobile стартуваме денеска и ќе одиме 5 дена низ Македонија. Најбитно од се е дека оваа емисија ќе направиме сите заедно. Значи, вие ќе давате предлози кои сакате да видите. Вие ќе давате предлози, слободно пишувате на фанпејџот. Вие ќе давате предлози кои сакате да пее, каде сакате да отидеме, која кафана да посетиме, каква циркузијада да направиме, каков што да направиме. Оставете секакви коментари и секакви предлози на фанпејџот на Facebook, кој веќе сите го имате аднато. Денеска стартуваме, еве го излезот на Скопје, стартуваме и одиме во Тетово. Во Тетово чекам предлози, кај ќе ме носите, кој ќе ми биде домакин да одбереме, на шапка да се качиме догоре, познати тетовчани, познати случки во Тетово, се тоа да го обелодениме и да го има овде. Значи, ова е првата емисија во Македонија која што оди само на интернет. Па, драги мои, чекам ваши предлози и се гледаме во Тетово. Чао!